Анкети на Радио Илинден Мелбурн. Додека во Јапонија над 70% од отпадот се рециклира, кај нас таа бројка достигнува едва и 10. Знае ли нашиот народ што е тоа рециклирање? Го правили и дали знае колку е тоа важно за целото општество и природата? Јас не знам, па проверувам. Знае ли народот што е рециклирање? Таа е добра идеја, само треба да се прошири на сите општини. Ја, колко што знам, кај нас се уште ги нема тие контейнери поставени за рециклирање. Иначе тоа е добра идеја. Па секој материјал може да се рециклира. Значи пластиката и хартијата, се може да се преработи, ама сега нешто се почнува, но до кога и како не се знае. Меѓутоа треба, а многу малку се прави кај нас. Штета голема. Рециклирање на материјали е. По-конкретно ќе кажам, ние сме едни од тие што имаме дуќан на прехамбера продажба и пакетите и нелоните ги собираме и ги даваме на посебни фирми што прават рециклирање на најлон и на картон, така да не ги фрламе во контейнер, туку имаме посебни контейнери и имаме соработка со тие фирми, така да тоа се складира од наша страна. Не е ни чудно што врска немаме од рециклирање. Додека на Запад битка се води кој да го земе овој бизнес, кај нас на отпадот се уште се гледа само како на ѓубре. Штета. 24 часа на ден. Секогаш со вас. Радио Илинден, Мелбурн.